Правата на лицата со попреченост и нивната пристапност до избирачките места е новиот проект поддржан од Американска амбасада, кој Здружението Инклузива ќе го имплементира до октомври 2017 година и ќе ги опфати и локалните избори. За таа цел издадоа приречник на лесно разбирлив начин како да гласаат лицата со попреченост и на кој начин да го остварат своето право на глас. Во моментот издадовме приречник на лесно разбирлив начин како да гласаат лицата со попреченост, на кој начин да го остварат своето право на глас, како да се запишат во избирачкиот список ако не се запишани досега, и сето она што е поврзано со изборите. Во овој период Здружението Инклузива спроведуваат обуки за лицата со попреченост со цел да им помогнат да бидат помногубројни на изборите. Значи, гласачкото ливче не е разбирливо за сите видови на попреченост, како може да го разбере лице со оштетен вид. Информациите за програмите лицата со оштетен слух воопшто не може да ги разберат, бидејќи нема толкувач на знаковен јазик ниту на еден митинг. Значи, ќе гледаме сето тоа да се направи истражување, да излеземе со препораки за во иднина да се користат материјали кои се разбирливи за сите граѓани, бидејќи имаат еднакви права како и останатите и лицата со попреченост. Истражувањата според Светската здравствена организација покажуваат дека 15% од вкупното население се лицата со попреченост.